Почитувани граѓани, од денеска режимот на Никола Груевски заминува во историјата, а Македонија зачекорува кон нова иднина. Се изборивме граѓаните на Македонија на 11 декември да може слободно да гласаат. Времето на изборно насилство и фалсификување на слободната волја на граѓаните заврши. Со тоа заврши и времето на режимот на Никола Груевски. На 11 декември ќе ги поразиме сиромаштијата, криминалот, корупцијата, етничките поделби, омразата. Ќе ги поразиме партизацијата на институциите, хајките, нарачаните судски процеси, мафијата. Мора да ставиме крај и на иселување на младите луѓе и на опустошување на земјата. Почитувани граѓани, ве повикувам на масовна мобилизација сите граѓани за победа на Македонија. На 11 декември нема да ја одлучуваме судбината само на нашата генерација, туку и на многу следни генерации. Овие избори се референдум. Граѓаните ќе бираат дали сакаат да живеат во осиромашена и криминална држава на Груевски и фамилијата или во богата и правна држава на сите граѓани. Одговорот веќе сите го знаат. На 11 декември доаѓаат промените и новата иднина за нашите граѓани. Го предупредуваме ВМРО-ДПМН и Никола Груевски да не ни помислуваат повторно да го прекрашат договоренето. Да не помислуваат повторно да ја заложат Македонија за да си купат уште некој ден слобода. Од правдата и од судот на народот нема бегање. Цела јавност знае под чиј диктат работи Уставниот суд на Македонија. Затоа предупредуваме дека на секое ново прекршување на договорот од пржино, посебно уривање на специјалното јавно обвинителство, Социјалдемократскиот сојуз и граѓаните на Македонија жестоко ќе одговорат. Почитувани граѓани, нека ни е со среќа на сите граѓани и на нашата Македонија. Благодарам. Одете на избори без нов закон за медиуми, реков дека се 300.000 фиктивни касации, не испадна дека е така. Рековте дека криминалци водат државата, но никој не е за решетки. Како го оценувате целиот овој процес? И како се викате дека имаме фер изборен процес? Покажавме многу трпение, посветеност во целиот овој процес. Како опозиција бевме исправени пред одлуката. Дали да чекаме правдата до крај? И Македонија да тони во заложништво комплетно, секој ден пред се економски, да осиромашува и граѓаните пред се младите да напуштат државата, исправени пред ваквиот предизвик, колку време се раздолжува целата оваа криза. Токму и заради тоа, прифативме еден исчекор само во делот на медиумите. Нашите ставови се јасни. Во првите 100 дена ќе огласаме во парламентот како победничка влада, и како победнички представници на граѓаните со мнозинство во парламентот, законот предложен од меѓународната заедница преку Питер Ван Хојте, односно Здружењето на новинари на Македонија, и ќе биде донесен и ќе продолжиме во првите 6 месеци да ги реализираме сите реформски приоритети, како и сите забелешки, односно сугестии и приоритети од извештајот на Прибе. Има ли шанси нешто да ги одложи изборите? Јас верувам и во мојата изјава реков да не се дрзнат, да чепнат по специјалното јавно обвинителство. Специјалното јавно обвинителство е искра на правда, на враќање на надежта за правда во Република Македонија. Специјалното јавно обвинителство е нешто кое што има најголема поддршка во Република Македонија и верувам далеко од раците на политичарите ќе продолжи да работи без оној суд, уставниот суд, кој што сите видовме кој го контролира, нема да се дрзне да чепне по неговата функционалност. Утре Централниот одбор на партијата ќе расправа по ова прашање и ќе донесе одлука. Го предупредивте Груевски како што рековте да не се дрзне да го прекрши овој пат договориното. Таков договор се потпиша пред повеќе од една година. Од тогаш бевме свидоци со какви обструкции се случи предходната влада, за какви се обструкции вие обвинувавте. Предходната влада се уште не е избрана. Што ако повторно се случва истото? Еве вака, договорот опфаќа и предходна влада на 100 дена, тоа значи од 2 септември ќе отпочне преодната влада или техничката влада за предвремените парламентарни избори во 11 декември. Целиот овој процес, тоа што беше подпишано, секогаш на неговата реализација, опозицијата одважно реагираше. И буквално секогаш стоевме на нашиот збор. Тоа што го кажавме во делот на исполнување на минимум услови за одржување на фер и демократски избори, го додржавме од почеток до крај. И последно, тоа што беше минимум исчекор во медиумите,
и прочистување на избирачкиот список, онолку колку што е можно во моментот во Македонија, е направено. Со отстранување на 171.500 во посебен дел на избирачкиот список, 55.000 по нашата евиденција, злоупотреби преку фиктивни гласови се отстранети како можност. Од сите овие 30.000 кои што се забришени во избирачкиот список, 25.000 се фиктивни гласачи. 80.000 прават заедно. Тоа е 7,5% од вкупниот број на гласачи кои ще излегле 2014 година. Сериозноста во постапката и приличи на опозицијата во целиот овој период, како секоја нормална опозиција во секоја земја, тоа ние го завршивме. Денеска можам со гордост да кажам дека створивме услови за слободно изразување на волја на граѓаните. Денеска нема да има фантомски гласачи и фиктивни гласачи во изборите. Од денеска е создадена одлична можност граѓаните да влијаат на својата иднина и на иднината на својата земја. Има ли избори ако се прекрши договореното? Ако се прекрши договореното, само по себе тие што ќе го прекршат, ќе значи дека се откажуваат од избори. Ви благодариме.